Почитувани гледачи, во рамките на емисијата Спортот и здравјето разговараме со Никол Чогоцев, човек кој е, би рекол, суштински навлезен во спортот, а при тоа сето тоа да е многу битно и за здравјето на целокупната популација, од најмладите до највозрасните. Нашиот гост е во студиото и со него ќе прокоментираме, ќе подискутираме токму новите теми кои верувам ќе бидат корисни и за вас, и затоа следете ни внимателно. Веројатно ќе добиете некои совети кои потоа ќе ги споделите со вашите најблиски, со вашите пријатели и така натаму. Ви посакувам добро дојде во студиото на телевизија Кочани. Благодарам ви. Секој ви благодарам на вашата покана за во студио и се надеваме дека, како што рековте, ќе извлечеме неколку поуки за нашите и ваши гледачи. Така. Да ви најавам како айкидо тренер или тоа е, треба поголема најава, бидејќи не се договаравме пред почетокот на емисијата. Така, титулите не се битни, инаку сум мајстор по карате први дан, айкидо мајстор, реален айкидо втори дан, джудо мајстор, карате, кикбокс мајстор. Меѓутоа, главната насока на која што се движам ми е и љубов, реалниот айкидо. Секако и кардиофитнес тренер, лиценциран, и сето тоа е во знакот на спортот и во напредување на спортот. Така. Првиот контакт со вас, првата средба, првиот поглед покажува дека сте здрав човек. Дали тоа го доложите пред се на спортот или што се вели така Господ сакал? Знаете, западноевропските земји најчесто ги викаат дека се нели најдобрите земји за живење. Таму не се добри за живење само ради тоа што има добар систем, имаат и добри навики. Пред се, нивната популација е здрава. Зошто? Затоа што таму може да видите наутро во 5 часот или навечер и многу возрастни луѓе и многу млади луѓе како спортуваат. Кај нас таа навика ја нема. Така да сакам да одговорам на вашето прашање дали сум здрав. Сите ние доколку спортуваме на правилен начин, ќе бидеме здрава нација и ќе допринесеме за здраво општество. Да, а колку имаме услови во оваа држава да се сметаме дека сме здрава нација? Токму тој аспект, на спортот, организираноста и тоа. Па во овој момент може би малко е мрдната тоа минусно подраче. Изместено. Да, изместено, да. Меѓутоа се уште е многу трагично, затоа што едноставно немаме навика за спортски активности. Спортска активност и само пешачи. Не треба нешто, кој знае какви реквизити скапи или не знам каде услови фантастични. Доволно е само да облечете едно палте, јакна, тренерки некои и да се прошетате до нашава брана. Сето тоа ви го продолжува животот и на вас. И секако, значи, се запознавате со нови луѓе, разменувате нови идеи и тоа е едно фантастично, како да ви кажам, фантастична работа за сите на систем кој што да би функционирало. Да. Рековте, немаме навики. Како се стекнуваат навики? Па вака, пред се реклама добра, нели, праве да се запознаеш со некои работи кои што не си ги запознал до сега, да те привлечат, да те заинтересират, меѓутоа и пред се треба да сакаш. Најчесто кога ќе видат некои, имав чест да видам покрај нашата, до нашата брана, доста возрастни луѓе наутро. Бев изненаден. Меѓутоа, кога ќе прашаш некои наши други сограѓани, што мислите тоа, еве, косте ги таму, знаете сега, тие немаат друга работа, шета таму. И тука е проблемот. Имаш погрешно сваќање за тие луѓе, а не знаеш дека кој е бенефитот, односно кој ќе биде бенефитот за самиот тебе, себе, а утре за твои деца, твоја популација и така натаму. Така. Имате ли некои сознанија за кои возраст и колка ви физички активности се доволни за да еден организам функционира здраво? Да. Вака, децава, пред се децава, најбитно е да ги стекнеме, да ги навикнеме на тие спортски активности. Затоа јас препорачувам секаде, значи кај да бидам, на кои гостувања и на тренинзи кај мене, децава прво мора да ги пуштиме сите на гимнастика. Задолжително е гимнастиката. Значи не мора да бидат гимнастичари. Да, оти обично кога ќе спомнеш, знаете, да. Гимнастичар ќе останат мали. Не е вистина. Со гимнастика мора да почне секој дете задолжително.
месец дена, два, три година, две, меѓутоа мора да почне. Исто така пливањето. Ние имаме некои добри услови, сега за сега, за жал немаме затворен базен, меѓутоа да се надеваме дека скоро ќе имаме, барем во тие два, три месеци колку ќе ги имаме летниот период, да ги пуштаме децава таму. Зошто? Затоа што со пливањето се проширува градниот кош, капацитетот на градите и сепак таа вода, како што ја викаме, нели нечиста, доведува до зајакнување на имунниот систем. Точно дека точно, ќе почне со носот проблеми, не знам кашење, меѓутоа така се зајакнува имунниот систем. А со гимнастиката добиваме она правилно телесно држење. И видете дека сите обично по-добри или тие што имаат тренирана гимнастика, спортисти потоа лесно се вклупуваат во сите други спортови, и во фудбал, карате, и во било кој спорт после се многу подобро вклупуваат. Затоа дечињава мора да почнат со пливање и гимнастика и меѓутоа да се изберат како ќе се пронајдат во другите спортови, додека за возрастната популација најбитно е да се прават вежби кои што се складни за нивното тело и нивното здравје. Значи, сите кардио вежби, аеробни вежби се добри за една просечна фигура. Ако има некои повеќе проблеми, да речеме со колк, имате така посебни вежби за колк, може да се посвети внимание на тоа. Меѓутоа, за просечно здравје е доволно аеробно или кардио вежби. Така. Верувам дека во Кочани веќе се стекнуваат некои навики, се отвораат се повеќе клубови во разни спортови. Секој спорт за себе значи развежбување, би го рекол тоа со таков термин, на телото, на тој надпреварувачки дух. Колку тие физички активности се корисни и за оној психички, или често знаеме да ги своим психофизички развој на децата? Колку се тие битни? Може да се види голема разлика меѓу спортисти и луѓе кои што воопшто немаат нели додир со спортот. Обично стално го велам и на тренинг и на овие предавањава каде што да, кога ќе видиш на работа или во училиште одредена група на луѓе, абе не ми е ден на денес, не можам, знаеш, ме боли глава, а овие што се спортисти и нив ги боли глава и не ми е денот, ама стиска зави продолжуваат. Па и со оглед на тоа дека ќе видите поголемите премиери или претседатели на држави во светот што се поуспешни се спортисти, особено во боречки вештини, тоа ви е на кратко одговорот на вашето прашање. Така. Вие би рекол условно држите два спорта или работите со луѓе кои се занимаваат и се поврзани со два спорта, а айкидото е еден од тие. Кои се карактеристиките на айкидото за пошироката публика, информативна така? Так. Айкидото е вештина каде што се искористува енергијата на противникот, како посилен, колку е посилен, поснажен и колку појако силно напаѓа, така да ние искористуваме само неговата енергија за да го совладаме самиот себе. Тоа се специјални техники, веројатно. Да, тоа се техники кои што се користат во сите специјални единици во светот, апсолутно секаде, го користат исто агенциите за обезбедување и ми беше зборот дека сите спортови, боречки вештини, каде што има и надпревери, доколку го тренираат суштествено, духовно, базично, основата им е иста. Не да повредуваш друг, не да, значи, да се покажуваш колку си силен, или не знам колку си агресивен и колку можеш оденаш да истепаш луѓе, напротив, колку можеш да смириш ситуацијата или колку можеш да бидеш помудар од другите. Айкидото е мудрост, исто како и каратето, исто како и значи сите други боречки вештини, да го надмудриш другиот, не да се покажеш дека си посилен од другиот. Колку е блиско до џудото, да речеме? Бидејќи таму има захвати техники некои. Да, џудото исто е било вештина, да, како и айкидото, меѓутоа се сфрлени сите тие смртоносни работи кои што нели доведуваат до тешки повреди и е направена на начин за да биде спорт со многу понежни работи. И исто така џудото е добар спорт. Јас сум тренирал и сум натпреварал за џудо клуб Вардар од Скопје. Исто ми е голема љубов. Меѓутоа за таму треба многу повеќе снага, исто како и за во борењето. Додека во айкидото не треба толку користење на сила, не треба да чита некои посебни спремања со не знам тегови и така натаму. Напротив, кај нас се употребува, како што ви реков, силата на противникот. Така, колку айкидото, да речеме, влијае кај младите генерации, гледам таму работа дечиња кои се мошне мали, за нивната психичка стабилност, самодоверба и така натаму, за понатамошниот развој во животот.
Па видете, во екидото, како што рековте, има многу мали деца, меѓутоа има и доста возрастни. И секој што тренира екидо, веднаш може да го познаеш. Значи, на улица не оди, не знам, знаете, со некој таков став на агресивност, туку напротив, секојаш се многу ведри, секојаш се ведри, секојаш каде да е најнапорно, најнападно и не знам каква ситуација стресна, секојаш гледа да се тие наметнат, односно да ја смират ситуацијата. Така да и дечињата што тренираат кај нас, еве, самите деца може би беше најдобро да се прашат од тренинги и сето тоа, како имат успех и во училиштата. Значи, од некој срамежливо повлечено дете, кое што било, со плачење на час или не знам како напаѓање од други деца по повлекување, сосем израснале во големи личности за нивна возраст, и ако се деца пораснале во големи личности, так, веќе тие почнуваат да го водат класот или како и да е. Така, ние снимивме еден краток разговор со 2-3 дечиња таму на различна возраст, и првото што зборувате, ова е прво интервју, меѓутоа се гледа таа слобода, таа комуникативност која покажуваш, што да речеме многу тешко со дечиња кои веќе не биле во спорт, не биле на разни, каде ќе ја манифестираат својата индивидуа и својата посебност. Так. Како се викаш? Љупка Јарданова. Колку време го вежбаш овој спорт? 4 години. Кој ти се мотивите, зошто вежбаш? Самоотбрана. Колку тоа битно за, да речеме, колку е здраво да се живее со спортот? Спортот е тело од животот. Треба да обрнеме многу внимание на тоа. Во екидото што така се учи дел од дисциплина. Так. Дали ти сметаш дека се поздрави тие што спортуваат, колку тие што дома само седат пред компјутерот? Апсолутно. Како тоа, со кој аргумент? Луѓето што вежбаат, секојаш имат поздрав живот и со текот на вежбањето тие стекнуваат голема рутина, исто така прецизност и се градат како личност самите себе си. Така, веројатно и може да се снајдат во непредвидени ситуации многу повеќе од оние кои не вежбаат. Секако. Така. Тоа ја одржува и виткоста и веројатно и моралната, она и психичка, ментална стабилност. Да. Дали препорачуваш и на другите млади да Апсолутно. Се случат да вежбаат? Секој спорт е важен на некој начин. Со спортот ние учиме како треба да се градиме како личности понатаму. Може ли секој да дојде да вежба овде, било кој? Секој што е заинтересиран. Важен е почетокот, но исто така и крајот. Може некој да започне, но не може да заврши секој. Само упорните може. Што значи тие бои на појасите? Бојата на појасот апсолутно не е важно. Важно е техниките и рутината што ја стекнуваме овде. Мисля да не донесе да некој степен, да решим ако жолт, кафе, црн. Да. Има ли значење тоа? Да. Благодарам. Како се викаш? Јас сум Андреја Димитрова. Андреја, колку време вежбаш овде? Околу една година. Околу една година. И те привлекува, ќе продолжиш понатаму? Да, апсолутно да. Што ти значи тоа? Па, учење на нови вештини и нови техники. Така, сметаш дека спортот е она поговорка здрав дух во здраво тело? Да, апсолутно да. Така. Кога ќе се отидеш дома, како се чувствуваш после едно ваков вежбање? Па, сум научено нешто ново и продолжуваме понатака. Така, исполнета физички, психички, да, затоа што си истрошила енергија. Да. Дали препорачуваш и на другите млади да се бават со спорт? Да. Посебно со овој спорт? Да, ако сакаат, може да почнат да тренираат и ќе научат многу нови работи. Нема пречки, може секој да дојде? Секој. Не е битно дали е слаб, подебел, така малко? Не. Или... Вообшто не е битно? Не е битно. Така. Како се викаш? Матео. Матео, колку време ти вежбаш овде во екидо клубот? 4 години. 4 години. Да. Колку години имаш? 8. 8. Значи, од 4 години си почнал да вежбаш. Што знаеш вака, што ти е најубаво, Най-возбудливо? Най-возбудливо ми е кога тренирам техники. Некои запати, може би, техники, така? Техники, запати, така. Тоа би те нападнал некој другар на твоја возраст кој не вежба? Дали, кој има повеќе шанси да победи? Па... Дали ти или тој? Ако тој воопшто не вежба, ти веќе знаеш многу запати и техники. Ти го победиш? Да. Так. Ова се вежба за самоотбрана, така ли? Да. Што
што за тебе значи вежбањето? Дали си посвеш, се чувствуваш по-здраво, по-убаво? Да, да. Така? Да. И препорачуваш на другите твои другарчиња да вежбаат, не? Да, секако да вежбаат и ќе се... Од дома што ти велат? Да продолжиш да вежбаш? Убаво е тоа, или? Да, ми велат да продолжам да вежбам, да напредувам во вежбањето и така. Дали во Кочани има услови да се развива уште овој спорт, затоа што во последно време се отвораат нови клубови и во помалите населени места, дали таму има интерес, веќе осознаваат дека тоа им е потребно? Пред се родителите осознаваат дека тоа им е потребно на децата. Значи, општа екидо, реалниот екидо, може да го гледаме нели на макро и на микролокациски. На микролокациски не е толку битно, затоа што гледаме дека општо Источна Македонија веќе се иселува и се помалку имаме дечи, и тоа е жалното. Меѓутоа, општа земена сега ако зборуваме, не е битно само екидото да се развива. Не е битно само ние да се развиваме, да. Битно е да ќе да дадеме поддршка и на базичните спортови во Кочани, кои што сме препознатливи по тоа. Имаме карате, значи карате мајстори страшни. Збореме од југословенска репрезентација па наваме. Имаме борачи, да не кажем од олимписки и не знам се какви, нели, врвни. И треба да ги дадеме поддршка на тие клубови, секако фудбалот, да не го забораваме така, и ракомет, гимнастика, спомена, значи апсолутно сите спортови да ги наполниме салите. Предноста ќе биде тогаш голема на нас како град, па секако и на другите помали места, па и на Источна Македонија, па и на Македонија, да ги наполниме салите. Сите деца кои што седат дома, по цел ден знаеме како седат пред лаптоп, на компјутер, на таблети, на телефони, да, по цел ден апсолутно ништо не прави. Значи тој живе во друг свет. Ако спееме сите тие деца да ги извадиме таму, да ги внесеме во сали, се сме направили. Па не е битно дали тренира карате или тренира, не знам, ракомет, битно е сме го извлекле. Затоа што може ке тренира месец, два, три година, ке му стане досадно или другарите му се префрлиле ваму. Тие деца истиве ке кружат. Ние сме направиле добро ако ги извадиме и да ни кружат во клубовите. Па на крајот и на краиштето. Добар мајстор во одредена боричка вештина и само во таа вештина не може да биде добар додека не пробал и во други борички вештини. Значи сите каратисти имаат пробано и борење, сите борачи и карате или не знам. Сите искуства се добро. Па и најголемите искуства сега се во ММА, значи сите комбинации одат да се пробат тука. Да. Добар спортист е тој кој што пробува во све. Па кај ќе се пронајде, останува таму и си го тера својот правец. Ќе ви спомнам предходно за гимнастика. Значи од гимнастика може да влезеш секаде. И верувате тие ќе бидат најуспешни. Па макар и 3 месеци да тренираат. Имаме фудбалери кога се радуваат, има такви кои прават салто без проблем. Па да, ама имаме фудбалери, нели и тајквондисти и каратисти кои што така прават секакви акробации. Тоа е муабетот. Голем плюс во спортот затоа што може да направат потези какви што не може другите. Да, во многу е битно значи да се тренираат и екипните спортови, ама секако и овие нашиве спортови кои што се поединични, нели еден еден. Зошто? Затоа што вака овие боречки спортови ти даваат само доверба, многу јака само доверба, додека овие екипните те учат да бидеш дел од тим, колектив. Така, од колектив. Да, да. И сето толку ќе пробаш, затоа ние кај нас на тренизиве на крајот на тренинг за да разбиеме монотонија, даваме или фудбал или кошарка или ракомет или рагби, да. Само да им биде интересно. Односно тој да се бори поединечно сам како себе, единец еден на еден, учи да се одбрани. Меѓутоа кога ќе стане дел од една зеница, па треба и нејзи да ја штити, учи на други сосем работи. Така. Так. Интересни се овие содржини. Да се префрлиме на вториот, втората ваша активност, не смеам веќе да речам спорт, затоа што се преценели во корист на здравјето, физички активности. Кардио, како беше? Кардиофитнес, Нико, кардио, да. Кардиофитнес, да, Нико. Какви ви се таму моментално состојбите, како работите и колку е тоа, сето тоа корисно? Веројатно ќе треба да ги прашаме и вашите во некоја наредна емисија, и членови таму, меѓутоа, како ви на тоа гледате? Тоа е моментот кога ме прашавте на самиот почеток што мислите за спортот, како е. Значи, најбитното нешто е да знаеме да спортуваме, односно да сакаме да спортуваме или да живееме здраво. Кај нас на тренизиве на кардио, прво ги учиме луѓето да дишат, најбитното нешто да диши, да се хране здраво и да ги прави вежбите здраво. Значи, истите вежби кои што можеш да си ги правиш дома, да може да ги научиш да ги правиш правилно дома. Знаете, обично сите сме пробали, ајде и ќе вежбаме дома. Ке ти биде интересно, ден, два, три, ке пушиш некоја од емисија на YouTube или некоја програма, ке симнеш седење, вежбаш максимум две недели. Ти станува монотонно и прекинуваш.
Овде ти дава една навика, дека ти мораш тие денови, во толку часо да си таму и да си дел од тој колектив. Не може да ти биде досадно затоа што си дел од колектив. Да. Сите скокаат, вежбаат, не знам што прават, и ти истото мора да го правиш. И попотно си разговара за разни... И додека за тоа време те следи некој, некој искусен пред тебе застанал и те следи. Дома не те следи никој. Значи може да ти се слоши, да ти падне шекер, не знам, притисок и така натаму. Овде те следиме цело време, гледаме бојата, гледаме како диши и сето тоа се грижиме за нив. Кај нас се тренира значи за многу млади дечиња на кардио збора, меѓутоа и за многу возрастни. Највозрастниот сега член кај нас ни е баба Ботка со 70 години. И ние, мислам, посебна чест на сите нас, на сите кои што ни е дел од нас, да се фалиме со таа, така речена, бабичка, затоа да. Што кога дојде, лани дојде со срам, како и сите што доаѓаат првиот пат. Кај дојдов, да, јас тука како може да се клопам со овие дечиња. Да, да. Беше бабата со здравствени проблеми од тој тип, нели, на тие години, со подгрбавеност, значи со остеопороза и сето тоа, со тешки проблеми со нози и сето тоа. Сега да ја видите, е како младо девојче, исправена вака под со глава горе висока и кога шета у пазар, вика, не ми се верува дека сум ова, јас, вика, се гледам у излази, не ми се верува. Значи тоа е да, наша може би заслуга, меѓутоа пред се и незина, затоа што се пресрамила, вика, кога ќе си земам она чергичето, нели, што го носат на тренинг, кога ќе ја земам и кога идам низ мало, сите гледат, кај ќе оди ова сега, што и фали на, нели, на бабичкава. Меѓутоа бабичкава сега живее нов живот. Да. Имаме и доста пензионери исто. Имавме такви случаи кои што им беа забранети вежбања. Тешки проблеми имаа со рбец, со кичма. И тие два-три пати некако ни направија таков страф на тренинг, затоа што ќе се укочат. Настано и лошо изгледа. Меѓутоа истите тие со многу упорност еве ги тренираат и сега дури едни повеќето тие ќе бидат и идни тренери со тешки проблеми кои што им беа забранили да вежбаат. Да. Имаме чест неколку наши доктори овде кај нас и нивните деца тренираат. И сите што имаат сега проблеми, ни ги праќаат на тренинг. Одете таму, правете ги тие вежби. Да, точно е. Напорни се, тешки се, меѓутоа тоа е тоа. Се многу корисни. Многу корисни. Ако се работи за здравјето, нема нели цена, нема. Така е. Работа која не треба да се заврши. Колку општината или средината или државата стои за да овие клубови да ги наречеме да за што поуспешно нивно работење, дали имате некоја поддршка, помош и дали и како се тоа функционира? Значи вака, за нас тој ние сме дел од Айкидо Федерација на Македонија. И Айкидо Федерација имаме огромна поддршка. Сите овие постигнува, ако може да се каже во последните 10 години кои се направи клубот наш за реален Айкидо Трико, заедно со кардио фитнес, благодарение нивната поддршка. Имавме многу падови и многу искушенија и многу незгодни ситуации кои што тие не држат цело време. Меѓутоа и Агенцијата за млади спорт исто така држи и Федерацијата, наше конкретно збора, меѓутоа и нашиот клуб. И ние сме благодарни и затоа кога си дел од некоја јако семејство, ќе бидеш и ти јак, силен. Така. Инаку во други делови немате соработка со општина, да решиме со или имате? Со во однос на општината имате потреба пред се и дали се работувате на некој начин? Во однос на општината, значи салата која ни е довозможена, тоа е да, голема поддршка, да ја користиме и сите таму реквизити и условите во кои што ги тренираме се исто фантастични, тука нема збор. Исто сега во Чишиново Блешево од прва, значи со разговорот со нивниот градоначалник, од прва рече за доброто на нашите дечиња и се довагајте, кои термини ви требаат, како ви требаат, не, кои се слободни термини ќе ни ги дадете, не може да избркаме некој, пошто и таму тренираат Лазаров, мислам, или не знам кој беа рекоментари, не може да ги избркаш. Тие се остануваат, ние ќе се вметнеме. Во Зрновци, градоначалникот, тој не викна, значи ние не му се јави, тој не викна, дојдете да вежбаме. Во Оризари, директорка на училиштето, значи дојдете, ви најдов термини да дојдете кај нас, имаше таму некои така претумбаци, многу гужва, меѓутоа најдовме кај да влеземе. И сето тоа се случува со нели поддршка нивна на градоначалниците на директорите, пак за нивните граѓани. Така. И таму негде пред крајот на емисијата можеби можеме да кажеме кои мерки би требало да се превземаат во наредниот период за да може што помасо да се омасови спортот меѓу младите пред се.
Треба повеќе вакви емисии, благодарност за вашава емисија, пред се и покана, и вакви емисии да правите први вие медиумите. Потоа сметам дека најголема реклама прават и самите професори во училиштава, и тие да им кажуваат на дечињава, ајде пробајте да тренирате, не знам, ракон, пробајте фудбал, тренирате гимнастика, да им дават насоки, особено овие што се професориве по физичко, наставниците. Да. Тие се исто најбитни, така, да ги посочуваат. Па на некој начин и да ги примораат, дека мора да тренирате нешто, ако сакате да бидете здрави или не знам како да бидете успешни личности, така? Да. И со секојдневно зборување, тоа е тој дел. Меѓутоа и нашиот дел, како тренери, треба да правиме повеќе презентации, да ги запознаваме децата, да направиме можеби некоја манифестација општинска, каде што ќе се покажеме сите кои што имаме, да. Една кратка реклама. Тоа е накратко. На деновите на Оризот или по други поводи, денот на Кочани, Петровден и такнато, може да се излезе на отворен и да се прават некои манифестации. Тоа е добра идеја и се надевам дека ќе слушна тебе. Дека има многу луѓе и многу млади, може би ќе се роди ке такви дечиња. Тоа е супер идеја и да се надевам дека еве ќе слушнат организаторите и дека може да вметнате на добра представа на кочанскиот спорт, што сте постои, и да го презентираме таму, секако ќе бидете вие медиумите, ќе снимате, и вие ќе давате и така да зборувам за еднината на нашите поколенија, секако на нашето здравје, меѓутоа и на нашите поколенија. Затоа што кога ќе се научи еден човек правилно да диши, правилно да се храни, тој ќе го пренесува и на неговите дечи. Така. И да го заокружиме разговорот со тоа што нормално ќе ги повикаме сите луѓе, оние кои можат да ве посетат вас и сите други спортови како што сами набројавте, не себично, нели, и фудбал и кошарка и што се имаме овде во Кочани, велосипедизмот исто така интересен, да, така повеќе аспекти. Да го заокружиме со тоа што ќе побараме некоја можност да се организираме заеднички и спортските клубови и медиумите да направи нешто по-квалитетно и нешто по-сериозно во тој дел, може би некој проект да реализираме, за да на крајот на криштата едноставно младите во оваа средина во која ние живееме сватат дека е пред се здраво и да се спортува, дека тоа го прават заради самите себе. Тоа ќе осватат, ама ќе биде касно. Значи сите ние некогаш ќе се освестиме така, кога ќе имаме проблеми. Оди, да, дека немаме проблеми, не се освестуваме. Да. Треба да им даваме ние да се потрудиме, да им даваме дека може ќе дојде до проблем, а за да не дојде да го правиме ова. Ви спомнам за западноевропски држави. Во Холандија, Финска, ладно горе. Ама таму сите спортуваат, нема мал или стар. Апсолутно сите спортуваат. Зошто? Затоа што така се само ствара, се прави држава, здрава нација и општество. Со здрави луѓе. Добро, може би таму живеат во големи урбани средини, и кај нас еден добар процент од населението оди на земјоделие, оди можеби во шума, оди вам, па имаат физички активности. Колку тие активности физички се здрави исто така? Секоја активност се здрава. Јас ви го спомнав, не ви треба не знам какви услови. Доволно е, имаме прекрасна патека до браната. Да. Значи секој три пати во неделата да пешиш до таму и назад, доволно. Напред многу за себе. Се напред. И за својата здрава. Како не? Да, имаме и справи овде во справи и така во Бавчалокот, да, имаме исто прекрасни се. Многу терени да се фрли некоја топка кон па има доста гол, така и терени токму така. Така. Вред. Еве ние даваме свој придонес заедно со вас во тој дел да се надеваме дека ќе доаѓаат години и генерации кои ќе бидат и поздрави и поуспешни. Ви благодарам за гостувањето во емисијата и ви посакувам секој успех понатаму. Ви благодарам и за иницијативата и за поканата и се надевам дека вака ќе продолжите со поддршка на сите спортови и да ги поомасовиме. Секако. Почитувани гледачи, тоа беше разговорот со Николчо Гоцев, со кого верувам дека споделивме размислувања кои може би ќе ве потегнат и вас да размислувате како да направите нешто повеќе за вашето здравје преку спортот. Уште еднаш благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно и довидување. Audio Jungle.